Ajmo, Vax Science, na crno Vax Science, pogledajte Vax Science, ima sve kakvi, ima germanski, ima kineski, ima ruski, angliski, amerikanski, Hong Kong, ajmo Vax Science, Vax Science, što? Na faktura? Begaj me tamo, samo cash, eventualno offshore, Vax Science, ajmo Vax Science, samo na crno, nema na belo. E pa, nema na belo. Zato što posle izgleda го iskoristija maksimum i sega gitera na mafija i da tropati pravat glupost. Zamislite, ve, овие што се бореа на улици да дојдат на власт и едвај дојдоа сега на оние што едвај ги симнаа и нудат пак да бидат на власт и тоа заедно. А овие пак целите збунети од понудата одбива. Да се чуди човек, не се знае кој кого и како. Што вели еден пред некој ден, ја прашав да прошетаме малку во темно. И? Што и? Па како помина? Ха, како поминав? Како опозицијата? Мојот предлог беше одбиен. Ама покрај оние актуелни мерки кои ги има навистина, добри, реално сега не само да критикуваме, како најнова економска мерка одлучија да делат и карамфилки. И тоа 100 карамфилки на сите. Ајмо карамфилки, црвени карамфилки на црно, има за сите жени, ние жените не ги делиме, ниту по пол, ниту по род. Леле, и кога ќе помине дејството, ќе кажат, не сум јас тоа, не, тоа е сечено, лепено и монтирано. Боже ме прости, не сум сигурен дали некогаш пак ќе излезе од дома. Од срам? Ако не од друго. Ама за среќа, да не биде таа глупост најголема, се погрижи оној на кој избегнував досега и името да му го спомнам. Ама, еве, кога веќе морам, што да правам? Каймак Чаланов ли беше? Карагачанов ли беше? Па и не е толку важно, а и не е важен човекот, ама некој гарант го кара и тоа многу, затоа што тој ја истресе најголемата глупост. Сакаше да ги искористи жените, замислете, и 8 март им го честита со карта на голема Българија. И притоа докажа дека од голема Бугарија и од неговата глупост, поголема е само неговата глава. Кога тој закажува на бербер, мора човекот да откажува за цел ден на сите муштерии, затоа што додека главата да му ја обиколи, може да поминат 3 турски серии. А нашите пак, нашите како и секогаш, боже внимателни, а всушност секогаш уплашени, молчат. Но место и тие да го скараат во духот на името, тие не смеат ниту да му се насмеат на глупостите што ги тропа. А затоа пак вие смеете да ни се насмеете и без да тропате, откако ќе видите што тоа ќе гледате во Нема љутиш. Па кај ќе пораснеш, ако си останеш глуп, бе, бобане, се запослиш у некоја градевинска фирма, ке си гуреш колица, ке си вртиш лопату, нема за леп да трпиш, бобане. И малко да за јури повише, не, 60-80, да пројде човек, о, добра, шо не овој влоп, подберем козу на место. Ле. Значи, кад види нешто на Фейсбук, такој за њојнога мужа што е инкриминирачки, ага, она не збори ништо. Она само удри лайк, со ставче, со соклагију, со што стигне. А нема разлог за љутење, зашто он забравија да ги врже прво и друго колено на ујну му, а нема потреба се љутив за тоа што е људски да забрави некого трето колено. Свери на свој место. Нормално. Сигурно. Да, тако е. На дорме, докторе, нема ли нешто против болови? А, рано е. Кад ви виду такој убаву, с такву линију, бога ми не ви простија, иако е прочка. Е, такој ми бижае. Да ми простиш, ама тај ќоров како тебе, што ми дел тебе, мари? Што имаш ти, а немам ја? Во животот промени многу работи. Дома промени все. Го смени в работното место. Го променив најдобриот другар затоа што сватив дека тоа никогаш и не бил. Ги менував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. И сега кога ќе помислам, постојано менував се. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. Потврдено семејствата во Македонија.
30 години Quattro. Квалитет кој не се менува. Производи на Бучан Козјак стига препарацијални од сручење на педијатри на Македонија. Бучан Козјак, следи ја дете линката. Имате малку простор? Со Торе Смарт Меликони можете лесно да ги споите машините за перење и сушење со универзалната кит преграда. Смарт верзијата има полица на издекување со 8 заштитни подлошки и 6 метри ремен за сигурност. Компатибилен е за сите стандардни и слим машини. Производите на Меликони се произведени во Италија, а вам ви се достапни во Нептун и Сетек. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ290. Премиум грижа за вашето тело. И простиму ги, Господе Боже, сите согрешенија волни и неволни на работ Твој Божи. Кажи име, воле. А, Бобче. Боби, амин. Амин. Готово. Још сак само да ми кажеш за што сакаш да го научиш овој молитву? Е, почителка ни кажа да научимо по едну песничку по свој извор. И ја го избрао вој. Зашто баш овој? Па да тебе сакам кога ќе порасту да биду поп! А, тој не бива, Бобане. Па како так ја тебе ќе те викам, бе, сине или оче? А те запише, татко, тебе фино, лепо, у теретану, да растрзаш тие федери, да дизаш тие тегови. Зашто бе, тате, у теретану? Зашто? Па кај ќе пораснеш, ако си останеш глуп, бе, Бобане, се запозиш у некој градјевинску фирма, ке си гуреш колица, ке си вртиш лопату, нема за леп да трпиш, Бобане. Е, тате, да ми извиниш, ама ја не сам глуп. Еве, праше ме нешто. Нешто. Кој месец има 28 дана? Свите месеци има 28 дана, само некој има и повише. Да. А која машина или апарат најбрзо достиза од 1 до 100? Вага! Ја кога се качу на вагу, оп! Оден пут до 100 за 2 секунде! А што е тој костур? Мама! Она вика сака кога остану на дијето има костур да се направи, тате! Добро, добро, достаиш, ајде! Прашај, ајде, ајде да те чуј! А тебе, штрклите е до неја? Не ме до неја штрк. Преки чера ме донесе во другари и чера ме донесе комшо. А пред тој ме донесе даце на учезоките син. Е, сега стварно доста. Но земеш да научиш тој таблицу множење, бе, воле ни еден. Он ке ми кажуе на мене 28 од 1 до 100, 300 тамо што има. Ајде! Знаете дека во наше село Добрашане чува се овце, ама чува се и козе. Чува. Ама пут Куманово Свети Николе е регионален пут и мора да продеш низ Добрашане да стигнеш там. Така, добро, сак има и краќеница овој што го направива. Да, да обико. Да заличе. Да заличе. Тако бабино. Да? Ама Скопјанче, некој да иде накуде дома. Аа. Накуде родан крај. И малко га за јури повише, не, 6-80. Да пројде човек, о, добра, шо не, овој, во, подберем козу на место. Ле, ле, утепа ми козу, утепа ми козу. Аба, чека, овој, вика, чека, ке се договарам. Што ке се договарам, обре, реч? Утепа го козу, вика, овој, ка чути, не викај толку, вика, ке ти дам 300 марке. Што ке ми 300 марке, на кога ке пишуј, бе, ја, вика, 300 марке ми. Обре, рече, какви писма, какво пишување, бре, реч? Абе, ти си за останаја. Ха, да беше ја за останаја. Ке му утепаш како козу, вика му последнју. Што го удари, вика. Ама, глега. После одма пошла да игра.
Misli da ga i oni će ga igra v njega, ovije žene. Žene, ne ga falite muže pred komšike. Imam pokvarenju, proveruje. I žene, ako komšika kad dojde na kafe, kad go prašate kakvo ga pije, kaže sve u jedno, da znajete deka nije došla samo za kafe. Ne, ne. Ama možda na ovoga žena mu i nije ljubomorna? Možda. Pa zato ga pušti da se izdiza pred drugi žene, a ona doma ga izdiza posle. Znači, ne je ljubomorna. Ne. Ljubomorna žena, znači, kad vidi nešto na Facebook, tako i za njojnoga muža što je inkriminirački, aha, ona ne zbori ništo. Ona samo udri like sa stavče, sa soklagiju, sa što stigne. Najbitno je kad si u stranstvu da dadeš sve od sebe. Da. I da se pokažeš da mu krevet. Da. Da ne obrukaš državu. I po to koje što... Pogotovo žene. Žene u stranstvu davam sve od sebe. Ovo je od Makedonije, kulturno se izdiza. Ama gledaj me, lak na nogama, lak i na pamet, zato je letna. Da se napravi frajer, be, da osvoji njegovu žensku. Posvoji on, ama prvo mesto u glupoću. Pred žene, be, da se pofali sa sprednicu, skrši go zadnicu. To je ti. Zavrzlama. Totalna konfuzija. Хаос, збунување. До заврзла му доваѓа кад некој ќе покуша да објасни на поголем групу на роѓаци од прво до трето колено што рот му се пада на ујно му братучетка од друго колено. Так, оние што слушав, му се љутив на онога што објаснуе за тој што мислив дека он ги се љути, а нема разлог за љутење, зашто он забравија да ги врже прво и друго колено на ујну му, а нема потреба се љутив за тоа што е људски да забрави некого од трето колено, и е људски да ги објасни дека е погрешија и дека ќе го објасни грешку, или дека ќе спомне дека можда погрешија кад га вржуваја прво, друго и трето колено на ујну му. Заврзлама. Мајка го прашува ќерко. Ќеро, куде за Нову година? Е, како бе, мамо, куде, знае се, со другари. Секс, алкохол, руска салата. Молим, молим. Амари, зафракавам се, мамо, откуде ми мене пара за руску салату. Ајде, ајде. Добро е, јас сум задоволен. Што е добро, бе, докторе? Знаеш и колко ме боли рана. Слушай, тоа е нормално, па синочка беше операција, не може да не те боли. Важно е дека смо све средиле, све е завршено како што треба, закрпена рана, све си е на своје место. Све е на своје место. Нормално. Сигурно. Па да, па тако е. А добро, бе, докторе, нема ли нешто против болови? А рано е. Ба ние рано, бе, докторе, како е рано, у те пас ме болејќе. Слушай ме, Сакопо, јас сум до 12 дежурен. После 12, ке ти остави сестричко едно, значи она ке те чува, ке те пази. Све што ти треба, од њу да си потражиш, она ке даде. Значи, нема никакав проблем. Тако ли, доктор? Да. Абе, слушай, докторе, а онда боли ме много вечер, не го праќај. Можеш ли да го пратиш и утре вечер или друг вечер, кај ќе ми пропројде малце, па да можу, кај ќе нема никој, а? Што викаш? Ај се ке ти дам нешто против болове. Ете сви викав без парица и нема се, а сви бесни авта вози ви по кафиња седи, место по столици. Демек немало работа. И па нема, бе, нема. За онога што не го тражи, нема. А за онога што го тражи, увек има. Ето и тате ми вика, до се бре, синко, за будалу и на сватбу работа има, да. И тој ми га, тате ја те кажа после едну сватбу куде ја служеше малко да му помогну на другара, ете, да уштеди, нели? Работу да најдем не може, а да просив може. Онај ден, еден ми завикаја, дај ми бе 20 денара и ја да си иду са с автобус. Немам бе, вика. Немам, бегај таму за лангур еден. Немам, 100 денара имам на едно. Па добро бе,
daj mi gi 100 dinara, ja ke si idu sa taksi, a ti si idi sa autobus. Ete, ete, toj mi vik. Neradnik, vikam, da. A deka na najbolji mjesta, primav preko vrske, to je tačno. To je tačno, vide ja sam i sam. U ime oca i sina, ete, i kjerku go zaposlivo. Da. A ja, ja kad ideš u onu agenciju za vrabotovanje, uvek nekako vikaše, tako učitivo, ete, dobar dan, ete, ja dojde i tražu rabotu. A to što sedi u kancelariju mi vika, ha, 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 i ja isto tražu rabotu. U te pamet do sada cel dan. Eto, to je samo kude nas može i nigde drugde. U agenciju, ej, u agenciju za vrabotovanje. Na jedni vrata pišuje zabraneto za nevrabotenje. Ete, tako pišuje. Ha bre, takvo nešto može da napiše samo neko što je poglupi od mene. Ha, što mi kaže tate? Po životot promeni mnogo rabote. Дома промени все. Го смени вработното место. Го промени в најдобриот другар затоа што сватив дека тоа никогаш и не бил. Ги менував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. И сега кога ќе помислам, постојано менував се. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано. Мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. Потврдено семејствата во Македонија. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Во комплекс Етно село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно село. Посебно добри на свој начин. Улаза човек во ресторан. Привадјавам келнер од мој ресторан, некој у Македонија. И вика, добар дан, добар дан. Ја само да прашам, служите ли овдека грци? Види, зашто нема везе, па тој е национално што има врску. Изволте, само седните, седните. Што ќе се наедете? Па, за мене ќе донесеш нешто од скару, а за мојега крокодила ќе донесеш еднога грка. Што се каже што направи? Ама гледај, бабе се увек за деца, она па дама, дете га задржа. Татко е карасина. Што направи ти данас во школу? Што да ми математику? Тато, што е важна математика? Баба, вика, ти да си ми жив и здрав сине. Друго, ништо не е важно. Иде другар пред другари. Вика, дечки, вика, фа ти постару женско, вика. Има ли нешто битно што треба да знам? Има, пензија после 25. Дедо, потрудија се, направија романтично вечеру, свеќе настал. Седнала баба, одушевена гледа такој и вика, леле муже, кој кад го видов овој вечеру, нешто ми иде топло околу срце, а дедо вика, жено, извади го цицко суп. Бабо мари, успал се денес кај се у школу. Епа, такој ти е кад едаш без леп. Сине, сакам и јас тебе да иду у чаршу, но нука му вика баба, и ја кину с тебе у чаршу. Ај, море, баба, не се утепуј. Седи позади мене ако седиш. Види едно згодно женско. Топ, манекенка. Бре. Абе, бабу да се утепаш за њума. Е, а кажи ми ти, дали знаеш зашто за дедовци најпривлачни су некако бабе у количка? Да. Па зашто? Увек су дотерани, бе. Стара баба, предогледало, фризурка, косичка, шминка, карминче, цвече, ружа, зуби. Туј. И стои предогледало и вика, туго ја дошла ли сам или сам пошла? Пошла, корона.
да го нападне бабо. Бри. И дедо го каже, на корону седим, бори мирна и тебе здравлики, ти га вземе, будала ли си? Дедо, с бабо 6 години живеле заедно. А? Ама не биле венчани. И дедо реши да го вземе. И зема е със сино две агустарачки. Пошто много му дрън да враче, гунья! Тимари! Найде ли нещо или я и дайя да не ти сбору на тебе? Нема што и дали да не ми избориш, па тој сам, Мари, па тој сам. Па зар ке ми простиш ако сам ти грешила? А, ти колко си ми мене грешила? Што имам рисък да ти прости и да ти просто треба и кај ти умреш на сън да ми довадяш папрочку да тражиш. Толку си ми грешила. А, Мари, по-нашки е християнски, па да простиш, Господјо. Добро, ебе, ајде, прости ми да ти просто и проста цел живот да си останеш. Е, тако иде, тако и, а ја отој да ми простиш, може само да ти кажу, да ми простиш, ама много си ружна. Е. Ја ружна? Ти! Ја ружна? Ти! Ха-ха-ха, амори, жено, па ти знаеш ли дека мене кој год ме види се загледа у мен. Па ебе, мори, баш да наскедам господи на тај Facebook ми пишаја, вика, Господјо, кад ви виду такој убаву, с такву линију, Бога ми не ви ви простија, иако е прочка. А е, такој ми пишаја. Да ми простиш, ама тај ќоров како тебе, што виде у тебе, мори? Што имаш ти, а немам ја? Ти? Ха-ха. Да. Ти имаш вишак, мори. Глед колика си, мори. Да сака некој да те одведе у спалну, требаеш троица да вика прво да те унесем, па да те обаљам после да може нешто да направи с тебе. Да ми простиш, ама ја не оставлям такав утисак дека сам таква женска. Мене, мори, жено, само ми пишев научници и такви люди ми пишев. А такви? Такви! Е па оно такви ставля ги и Господ заедно, такви неарни како тебе. Оно крушка под крушку пада, а ти легнуеш пред сакога. Е па ако Господ ги ставля тие такви како мене, како ме стави с тебе? Тебе? А ти што у другачки ли ми се рачунаш, мори? А? Е, слушаво кој сега, да ми простиш, море, ако сакаш и не мора да ми простиш, ја тебе, знаеш ли како те најде, море, сеќаш ли се, одеше сама по улица и си шапкаше, па си помисли, овај штом си шапка сама за себе, мора много да знае, нема на кога да каже, и затој те прибра дома, море, мислиш, знаеш, траче ви да ми кажеш, а ти, појма си на мало. Ја појма нем, а ја да не сам ти, море, нити знаеш што е трач, нити што е мобет. Ја. Немаше да бидеш ти инфосерка. За... Па да! Ја! Ти! Слушай да ти кажу сега, што мислиш дека е такој слободно може да си идеш, а јас с овога батка да га најду да виду, дали он не би ми простија и дали, иако е прочка. Викам да си идеш, што не е јасно тој. Ајде! Дай море да га виду батка. Не може. Добре! Добро, ајде, доста политика и глупости, доста е, еве може за крај малку љубов да расшириме, а? Како не уче, уште од мали. Дигни нозе, парашири, ти машко, напред пружи, па се смири. Е, сега се избрукав. Ух, изгледа не беше така. Ама вак, да ви кажам, во доверба, многу ми се допаѓа Лидео Трети. А, па ти се разбираш во жени, вели другар. Е, да, ама јасна неа не и се допаѓам. Тоа е проблемот. А, е па и таа се разбира во мажи. Нема што. А вие, што ни изгледавте, верувам дека се разбирате во емисии, посебно хумористични, во обид. Па ако бевме на ниво, бидете со нас и следниот викенд. Чао! Најбитно е кога си у странство, моле да се смоташ. Најбитно е кога си у странство да си смотан. Ќе само дудали тој беш. Ти си кажеш. Чекај, ќе. Ако Господ ги стали тие такви, како те стави со смера? Тебе. Па тебе. Па што може ти? Тебе, па тебе. И? И? А тебе, штрк ли те дел?
А тъй штърк. Има за сите жени, да, ние жените не ги делиме, нито по пол, нито по вера, нито по раса не валя. Викаш на кой учтиво неко. Неко. Неко! Куята и неко! На, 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 на. Све е смешно, ма не е смешно, като си глуп. Оно, гостоп, господ, найде, бе! Ай, гледаш у мене. А тебе, Штърк, ли те е до нея? Е, не ме е до нея, Штърк. Пред три дена на драдели, Ова е приятел, беше все добро. Да, да. Што и? Па, како помина? Помина како опи... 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 опио сам се. Оти. Пред жене, да се пофали с задницу, скрши го предницу. Какво бе? Овакво нещо глупо първо слушам у живота. Ало работа, сви бесни и немало се. Нема се. Баба ми вика на мене, ти да си жив и жив да си. А овие пак збунети от понудата, отбиват. Одбиват онака како што не треба, одбиват, како што не треба да го кажам. Седи позади мене ако седиш. Седи по мене ако седиш. Нека стањам дима за грешке. Нема, за онога што го тражи, што не го тражи, бе.